кревет. А ако не сум легната, значи дека не сонувам. Вистина слушам плачење на малечко. Каде? Одовде ќе да е плачењето на жалното. Ама каде е? Каде е? Не го гледам. Одовде ќе да доаѓа гласот на малечкото. Ама каде е? Еве го. Сирото малечко, кој ли ме те оставил тука само? Нема никој. Што да правам, Господи, сега? Каде да го носам? Што да правам? Кај се погодив јас да го најдам? И тие дома што ги имам, не можам да ги избројам. Ќе почекам овде, некој да помине што има пари и што нема толку деца како јас. Таму ќе му биде поарно отколку кај нас. Нема никој. Не, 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 не. Не можам да го слушам како плаче. Колку жално плаче сирото тоа. Како да го оставам? А ако не помине никој? А ако помине некој катил, како тој што го оставил, и ако му направи нешто лошо? Не, не, не. Ќе го земам. Ќе го земам. Па што даде Господ? Господи, помогни. Кај седум, таму и осум. Ајде, ајде, малечко. Ајде, малечко, да си одиме. Ајде, ајде. Жено, што е ова што носиш? Ај, не прашувај, туку гледај. Дете. Леле. Абе, Леле. Чекај, домаќине, чекај да ти кажам. Го најдов на патот, само оставено. Колку жално плачеше, па си помислив. И тебе те заболи душичката и си викаш: „Ајде ќе го донесам дома.“ Па кај ти е главата, боже, жено, кај ти е памета? Па колку деца имаме, знаеш ли, бе? Знаеш ли дека немаат леб да јадат колку што им треба и колку што им бара душичката? Оф, леле, ти ли ќе ми кажуваш колку ги имаме? Па јас ги носев и ги ранев. Многу убаво знам колку ги имаме. Чекај, чекај да те прашам нешто. Ти да го најдеше, ќе го оставеше таму? А, молчиш? И ако го слушнеше колку тажно плаче, и ако знаеше дека ќе умре од глад, кажи што ќе направеше, домаќине? Ќе го оставеше ли таму? Не. Секако дека не. Ете, гледаш? И јас го направив истото што ќе го направеше и ти да го најдеш. Е. Е, деца, деца. Да видите што ви донесла мајка. Да не ни купи нешто од пазар. Што ни купи, татко? Дај да видам. Знам што ни купила. Шекерпаре. Дај ни ги, мајко, дај ни ги. Ништо не ни купила. Ако имаше купено, ќе ни кажеше. Дојдете, деца, ви купив нешто благо. Купила, деца, купила. Купила уште едно гајле. Еве сум, еве сум. Ајде, деца, ајде да видите што ви донела мајка. Дете. Дете? Дојди. Леле, колку е малечко. Да, леле, колку е убаво. Убаво. А од каде го најде, мајко? Од каде го донесе? Го најдов на патот. И сега сакам да ве прашам нешто. Сакате ли да ви биде братче? Сакаме! Е, кога сте толку добри, навистина ќе ви купам нешто. Ама прво да одам кај комшиите да земам малку млекце за него, а потоа ќе ви донесам нешто и за вас. Една уста повеќе или помалку нема да не направи посиромашни отколку што сме, нели? А какво е, машко или женско? Машко е. Машко. А па треба да го крстиме. Како да го крстиме? А? Не знам. Вистина не сум помислила на тоа. Како ќе го викаме, сине? Добродојденко. Како, како? Добродојденко. Е, што убаво се сети. Кога ќе порасне, ќе му кажеме дека сме го нашле. Ама ќе му кажеме дека сме го примиле со радост и дека бил добредојден кај нас. Така ли е, домаќине? Така е, така е, ми како е. Туку Добродојденко е гладен. Оди ти по млеко, а јас ќе се погрижам за децата. Арно, арно велиш. Ајде, ќе појдам да земам млекце за него да го нараниме. Ајде, деца, седнувајте. Опа. Те гледам, те слушам и не ми се верува. Си прибрала дете од покрај патот. Ниту знаеш чие е, ни од каде е. Ама, многу ми падна жал на душата кога го слушнав како плача. Само оставено, гладно, па си мислев... Си го прибрала и кај мене дојде. Зошто не му даде од вашето млеко? Зашто немате? Е, немам ни јас за давање. Си требала да мислиш пред да го земеш. Арно де, арно. Прости. Прости што ти побарав. Многу беше гладно, плачеше, а ти си ми најблизу и мислев од тебе да побарам. Еве, нема повеќе да ме видиш. Како ќе го нахраниш? Ќе шеташ од куќа по куќа? Ти чувај си го твоето млеко, а јас не бери гајле за мене. Ајде, со здравје. И така, ако сакаш да ми дадеш малку млеко да го наранам. Гладно е, плаче. А знаеш дека немаме ниту овци, ниту крави, ниту кози. Па си реков, ако имаш да ми дадеш малку за сега, јас после ќе му направам кашичка од брашненци и водичка. Да си жива и здрава, мори Лено. Кога имаш толку добра душа. Како не ќе сум ти дала млекце за таа мала душичка? И тоа не само сега, туку секој ден ќе ти оставам млекце за детето. Е, Господ здравје да ти даде и на тебе и на твоите. Сега ќе ти донесам. Арно, ајде, ќе почекам. Ете така. Си го изеде млекцето, го избањав, го преповив и сега спие како ангел. Да ни е здраво и живо и големо да расте. Е, сега види го ова. Ова што го гледаш, го најдов кога го преповивав за да го избањам. Е, му висеше околу вратчето. Злато. Ова е злато. И види колку е тешко. А ова е благороден камен. Ке да е? Ова е дете на некои богати. Добредојденко ни донесе богатство. Ако го продадеме ова, ќе имаме млеко за нас и за него за цел живот. А, како го најдов, така ќе го оставам на некое скришно место и никој нема да го допира. Оти тоа си е негово и негово ќе си остане. Не знаеме денот кога ќе му притреба. И не сакам да чујам за никакво продавање. Ајде, ајде. Знаеш дека само така зборувам. Никогаш не сум посегнал по ничие туѓо. Колку да сме сиромашни, не сме посакале ничие туѓо. Туку, ова земи, сокри го од децата. Деца ко деца не знаат, ќе го најдат, па ќе го загубат. Арно, арно. Не бери гајле, ќе го сокријам. А кога ќе потпорасне, ќе му го ставам околу неговиот врат. Оти, шо знаеш? Може среќата му е во него? Добродојде, Добродојденко. Добродојденко. Дојде. Опа. Се вратив, татко. Завршив работа и еве ги парите. А, не, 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 не. Овој пат ќе ти ги оставам тебе. Та голем си, синко. Треба да имаш некоја паричка за себе. Ако сакаш да си купиш нешто, да си ги чуваш, да си ги собираш, како ти душа милува, синко. Ти благодарам многу, татко. И да знаеш дека ќе си ги чувам. Да, и така ќе соберам многу пари и сетне ќе можам да купам нешто за сите, не само за мене. Добар си, синко, добар си, добар си, умен си ти. Туку ајде јас да одам во ковачница, ме чека работа. Арно, татко. Ајде, после ќе дојдам и јас да ти поможам. Да, добро, оди. Оди, касни нешто. А мајка каде е? А мајка, на вода, на вода отиде. Аха. Оди, оди, ти касни нешто, па после дојди. Ај. Арно, татко. Ај, така. Е, добро утро. Добро утро и тебе, Лено. Леле, ти се враќаш од чешма, а јас дури сега одам. Многу работа имав по дома и не можев да стигнам порано. И, денот е наш, кај сме се забрзале? Децата ни пораснаа, си ги фатија своите патишта да си ја најдат среќата, па не мора да брзаме, нели? Тебе барем добре дојденко ти остана. А моите сите отидоа. А како е тој? Гледам, трча, работи, помага. Умно дете испадна. Умно, умно. Е, како вчера да беше кога го најдов и кога ти побарав млеко. И ти ми даде. Само ти ми даде. И таа добрина нема никогаш да ти ја заборавам. Е, баш пред некој ден му кажував колку ваше млеко има испиено. Нека е жив и здрав, Лено, и голем да расте. Туку ајде јас да си одам на чешма, затоа што пладне ќе ме фати. Муабетот нема крај. Ајде, ајде, и јас имам работа. Ајде, со здравје. Добар ден. Добар ден. Натаму. Бре, кај најде во сред пустелија да ни се скрши тоа пусто тркало од кочијата? Не можам повеќе да одам, не можам, ме болат нозете. Тоа може само ковач да го направи. Не знам. А тука ковач не може да има. А ова момчево сега што помина? Не се сетивме да го прашаме. Едно момче помина и него го испуштивме. Е, а да истрчаш по него? Каде? Па по него да го прашаш. А? А, тука си уште, а? О. Фала му на Бога, инаку ќе требаше да трчам по тебе. Ве заслушав како муабетите дека ви треба ковач. Да. Татко ми е ковач, затоа застанав. Да? А, што късмет сме имале. Досега никого не сретнавме. Ти си првиот што го среќаваме и си син на ковач. Ако сакате, јас веднаш можам да отрчам и да го викнам татко ми, а вие ќе му кажете каде е кочијата. Не, не прашувај дали сакаме, туку трчај веднаш. Веднаш одам. За миг ќе се вратиме заедно со татко ми. Дуќанот е тука на два-три чекори од местово. Веднаш одам. Ајде, трчај, момче, трчај. Е, колку умно и добро момче. И мило, многу мило. Имавме среќа што него го начекавме на патот. Така е. Белким ќе не спасат од оваа пустелија. Белким ќе не спасат. Значи, ваква бедотија досега немам видено. Ниту јас, да ти кажам право. Ама, детено, кажа оти дуќанот е на два чекори. Толку време помина, уште ги нема да дојдат. Ене ги доаѓаат. А, да. И ќе му дадам троа поиќе пари оти ќе не спасат од оваа мака. Ама немој да се расфрлаш. Ајде де сега престани. Ама не претерувај. Добар ден, госпоѓо. Добар ден, господине. Добар ден. Детево ми кажа, сте имале некоја мака со кочијата, а? Каде е таа? Ќе мораме да се вратиме наназад. А. Кога доаѓав наваму, ми се чинеше дека сум дошол многу далеку. А сега со мајстор ми се чини дека многу близу. Убаво кажано, убаво кажано. Туку, синко, Оди ти по алатот, земи го од ковачницата и однеси ја госпоѓава дома кај нас. Да не стои вака на патот. Ајде, ајде оди. Ама, немојте сега. Не, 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 ве молам, ве молам. Синко, значи, госпоѓата да однесеш дома кај нас. Ако ние ќе завршиме работа, потоа ќе се вратам по тебе и ќе си го фатиме патот. Да одам, а? Оди, ајде, оди. Ајде. Ајде. Чекај, момче, да те потфатам да не падне. Мајко. Кажи, синко. Мајко. Кажи. Простете, јас малку... Простете, госпоѓо, мајка ми е малку збунета. Мислам, не доаѓаат често вака луѓе кај нас како вас. Синко. Госпоѓо, повелете, седнете. Благодарам. Не треба, ќе постојам. Госпоѓо, да не згрешивме нешто? Не, не, туку го видов синџирчето што го носиш. Се гледа дека е скапо, а вие сте... А ние сме сиромашни. Ама немој да мислите дека сме го украле. Негово си е. Вистина е негово. Ние сме чесни луѓе. Не грижете се. Не помислив ништо лошо. Туку, момче, ќе сакаш ли да го извадиш да го видам одблизу? Ај, синко, извади го, дај го. Од каде ви е ова? Од каде сте го купиле? Каде сте го нашле? Ако знам од каде е, ќе знам каде да барам. Ама зошто да бараш, госпоѓо? Нема каде да бараш. Ова е од никаде. Ова си е негово. Ама каде сте го купиле? Ама ви кажав, ова не е од никаде. Ова е од тука, од неговиот врат. Синко, ај, оди, оди кај татко ти да му помогнеш. Добро, мајко. Ајде. Му кажавме дека е најдено дете. Ама не сакав да чуе како и каде е најден. А го најдов на патот, само оставено, гладно, жално, плачеше кутрото и... Го најдовте? И ова му беше ставено околу вратчето. Го најдовте? Не е ваше дете? Наше? Како не е наше? Го најдовме, ама наше. Го одгледавме, си го сакаме, тој не сака. Имав осум деца, а тој ни е деветото. Ама, ова е синџирчето што јас му го ставив околу вратот на мојот син. Кога го најде? Пред колку години? Па, пред 15-тина години чинам. Дали ќе имаше околу годинка или ќе не... Мислам дека околу годинка. А зошто? Па, пред 15 години мене ми го украдоа детето. А околу вратот му го ставив ова синџирче. Каква катил душа можела тоа да го направи? Како може некој толку лоши работи да прави? Сега ќе ти кажам. Тоа беше еден роднина на маж ми. Тој сакаше да го земе цело богатство. А јас, кога го родив син ми, требаше да го подели со него. Сите знаевме дека тој ми го има украдено детето, ама што можевме да направиме? Еден ден го оставивме кај дадилката. Кога се вративме по него, дадилката беше отепана, а детето го немаше. И еве сега, 15 години талкам по земјава со надеж дека ќе го најдам. И сега вие мислите оти тоа е нашиот Добредојденко? Така го викате? Така го завикавме, оти сакавме да знае дека е добредојден кај нас. Тој се вика Боријан. Вистина? Тоа име му го дадов. О, Боже, ти благодарам за тоа што ни ја расипа кочијата. Ти благодарам што ни го испрати детето да не пречека. Ти благодарам за овие добри луѓе. И ти благодарам за тоа што не го продале синџирчево. Ти благодарам за се. Фала ти, Боже, што си ги најде таткото и мајката и што ќе си живее во богатство. А, дојдовте, синко. Добар ден. Добар ден, добар ден. Тркалото е готово. Е, сега може да си одиме. Ајде. Ќе си одиме. Ама ќе си одиме тројца. Што ти е тебе? Нешто си ми чудно. Кои тројца? Е, ајде, ајде сега седнете, па се ќе ви раскажам. Како ова што? Е, па, јас си кажав на госпоѓата дека е најдено детето. А јас си кажав дека мене ми го украдоа детето. Ова на Добредојденко наш. Јас сакам сега нешто да кажам. Знам дека таа добрина што ја направивте не се плаќа со пари. Ама сакам да ви оставам големо богатство. И јас сакам нешто да кажам. Јас сакам мајка и татко да дојдат со нас, заедно да си живееме. Не можам така лесно да се одделам од нив. Браво, бе, синко. Многу умна работа кажа. Туку јас сакам да кажам нешто. Нашата куќа секогаш ќе биде отворена за вас, како што вашата била отворена за него. Кој не сака убавина, тај и ние. Ама да не оставите малку со другиве деца да се видиме, да се поздравиме, да им поделиме што имаме. Така. Е, и ќе си дојдиме после кај вас.